На три дена пред крајот на деветата ликовна колонија „Папрадишки мајстори“, во куќите на уметноста своите дела ги привршуваат 27-те учесници на колонијата. Во куќата на Касапови неуморно работат сликарите и скулпторите, кои амбиентот за работа го коментираат како доста инспиративен. Будучи да е македонска природа е дивљија и Бидејќи македонската природа е подива и подраматична од хрватската, ме инспирираат вашите планини, вашите езера и шуми, и бидејќи не сум прв пат во Македонија, не го видов само Велешкиот крај, туку ги посетив и регионот околу Кавадарци, Михајлово, како и Лесново. Михајлово, Лесново такођер. Инспирација ми дојде од, мислам, самите ќе видите дека од позадината на Велес, значи еден вид камен, пејзаж, сакав да го склопам помеѓу модерното живеење и природата во комбинација со стакло и комбинација на прилепски мермер сивец. Изминативе недела дена, куќата на Џинот пак е дом за 11 резбари од Македонија, Србија и Бугарија. Старата архитектура и погледот и тие го опишаа како одлична инспирација за делата кои ги работат на колонијата. Овие стари куќи кои се во етно стил направени се прекрасни и самото дружење, учење еден од друг нешто ти покаже, вака се работи, ово, она. На овие колонии јас многу научив. Али пред се научив да бидам другар, да ги почитувам колегите. Јас се иначе бавим. Јас инаку се занимавам со длабок рез, кој е сосема поинаков од македонскиот. Па се одлучив и овој пат да не работам резба, туку да направам скулптура поради тоа што има помалку скулптури од резби, па сакам да придонесам за разновидноста на уметничките дела. Организаторите се задоволни од досегашниот тек на колонијата, очекуваат и годинава таа да произведе ризница на уметнички дела. Утре ќе го посетиме Папрадиште, кај што 5 години се одржуваше колонијата. Задоволен сум од тоа што го имаат донесено, некои имаат донесено од колегите готови дела, некои овдека ги ствараат, така да мислам на крај дека за каталогот ќе има прекрасни резби, како и слики и скулптури. Колонијата својот финиш ќе го има во недела вечер, кога учесниците ќе ги добијат благодарниците за учество. Покрај каталогот со создадените дела, истите се очекува да бидат јавно изложени на изложба која ќе пропатува широм Македонија, но и надвор од земјава.